Гледам тие некои шоуа, да не ги именувам, не знам. Не сакам да ги именувам. Небитно, да. Гледам дека уствари жирито се труди на тоа што ќе навреди некое детенце што излегло, што прв пат гледа и светла и камери. Да. Он на тоа гледа да си, он да си Гради кариера. Да, за да направи некој настап негде да го викнат, тој заборен, не знам од кога, не запеал негде, па сега он гледа поголема звезда да стане од тие дечиња тамо што се. Тоа не ли е жално? Па види, погрешни критериуми на некој начин, да. Јас би рекол, Сега, може би од една страна е можност за младите, заради тоа што ете ќе дојде до некое внимание, може би ќе исплива на површина, а од друга страна може да му создаде и комплекси. Да, и тоа невиден комплекс, што Да, да. навреда од некој така малце, што е како, да, така да му остави дури, не знам, и 5 години да не може да не запее. Да не запее, да не му текне да запее. Да, да. А тоа моментално може би имало и трема, знаеш, се збунило, зашто ти излегуваш тамо за прв пат. Може нозете ламбада да ти игра со трема. И така да, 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 сигурно едноставно не е. Треба малце по нешто повредно да се, повеќе критериум да имаат и луѓето што гледаат, да пазиме што гледаме, зашто се и се што излегува.